Најнапред, добро дојдовте во Струмица. Хвала Богу и хвала драгом моме брату, бискупу Киру, кој ме позвао да сам први пута службено у Македонији, а дуго времена сам сањао да дођем к вама овдје у Македонију, јер сам чуо да сте ви Македонци врло добри људи и да сте побожни људи. То се зна и у Европи да су Македонци побожни људи, да верујете у Бога, да држите до свете вјере. И ево, имао сам данас пригоду то и доживјети у овој светој литургији, на овај велики празник Успенија Пресвете Богородице, кој је највећи Мариин празник. Ми славимо највише Исуса Христа, али иза њега Духа Светога, дакако, и Пресвету Тројицу, али одма иза Тројнога Бога највише од свих других славимо Пресвету Богородицу, а ово је, ево, барем за нас католике, али и за све кршћане кои славе Богородицу, најрадоснии празник. И зато сам врло, врло радостан и Богу захвалан да сам данас овдје, право у Струмици, и да сам имао могућност у овој прекрасној новој катедрали судјеловати у свечаном богослужју, у свечаној литургији. Осећао сам се као на прагу неба. Најнапред нека ни е честит празникот Успение на Пресвета Богородица, честит празник и на вашата, на католичката катедрала во Струмица. Збор два за на денешниот ден, после она традиционалната литургија и традиционалниот ручек за здравје, имаше една промоција на прво аудио CD на литургија во изведба на вашиот хор. Да, и токму денес многу сме среќни и задоволни што за прв пат нашата катедрална црква Успење на Пресвета Богородица издадовме едно CD, литургијата комплетно по Свети Јован Златоусти. И нашиот хор е состав од стварно од врвни пејачи и тоа го прават со задоволство и на драга волја волонтерски. И затоа на сите им препорачувам, е убаво да си ја имат ова CD, да слушат за душа и за тело, било каде, да слушат ова CD со Божествената литургија, која е стварно голем благослов и големо нешто добро. Јас се надевам дека за во иднина ќе снимаме и други духовни песни, за да испадне едно CD друго. И така да стварно на луѓето кои до денес многу изјавија интерес, желба и прашуваа многу пати за да дали имаме CD, а ете сега им кажувам на сите дека излезе тоа CD и друго ќе излезе, па нека дојдат, нека си земат, кое стварно не кошта многу, многу поволни цени. Првото аудио CD со литургијата на католичката црква, односно катедралата во Струмица, е снимена во студиото 202 во Струмица. Целата она ангажирање околу снимањето и околу продуцентската работа одеше токму преку тебе. Колку период ја снимивте оваа литургија, ова CD и колку членови беа од хорот застапени во оваа изведба? Вака, значи, ова е литургијата на Свети Јован Златоуст. Инаку е свечена литургија, значи за свечени пригоди. Ја снимивме некаде околу месец дена. Присутни беа, значи, сите. Денес во хорот не беше Благица Калева, Иван не беше, Слободанка не беше, имаше, значи, членови кои отсуствуваа оправдано. Инаку, целиот хор се состоиме од 18 луѓе, со сестрата 19, она ни е диригент. Снимањето течеше без проблеми, бидејќи многу пати ја имаме пеено досега на сите поголеми празници. И малку обработката ни беше проблем, за да се усогласат сите тие гласови. Да, сите тие гласови да се усогласат и да прозвучи така како што звучи денес. Колку примероци има? Сега Првично, значи, имаме издадено 300 цедина за денес, за овој празник, за Успение на Пресвета Богородица. Денеска е и патрон празник на нашата црква. А во иднина ќе се издадат уште материјали. Која бројка точно, кој тираж, не знам.